Добро утро и голем благослов, боженски души мои. Еве јас повторно со едно видео. Убаво утро да си имате и да ви посакам среќно влегување во летото, да имате убаво, исполнето лето, проследено со многу емоции, многу страсти, со остварување на многу визии и манифестации ова лето. Денеска 21 јуни 2025 година и денеска ќе го одредиме денот како таков со една убава порака од тарот картите. Јас додека ги мешам картите и додека влечам, за да видиме која енергија денеска ќе ни ја пренесат картите како порака. Ви се заблагодарувам што доаѓате на мојот канал, Уналун Тарот канал. Ви се заблагодарувам на сите вас кои не сте присутни на мојот канал, а сепак го погледнувате каналот, ги гледате моите видеа, моите кратки видеа. Да знаете дека тарот картите се од среќно значење, значи забавен карактер се и нема да резонира со секој од вас, значи нема да резонира со секој од вас и овие пораки земете ги како колективни пораки за поконкретни и по-детални информации околу пораките кои се добиваат преку тарот картите. Ве советувам, најубаво би било да се направи лично исчитување на карти, значи лични, конкретни прашања се поставуваат. До такво нешто можете да дојдете во описот на моето видео подолу. Има конкретно по порака на мојот WhatsApp и Viber, или пак да оставите имейл со порака на мојот канал. Ајде да видиме сега, за да одредиме темата на денешното читање, кои сакаат картичките да ни го споделат како порака, енергична порака. Да видиме што сакаат да ни пренесат и што сакаат да не посоветуваат за денешното исчитување. Ајде да видиме. Се надевам дека сите сте добри, дека го испивте првото утринско кафе. Јас сепак го пијам се уште тука со вас. Ви благодарам што споделувате коментари со мене, што се отварате на мојот канал. Така треба, генералните енергии се присутни. Значи, знаете дека ова се генерални енергии и нема да резултираат со секој од вас. А ни треба нам како порака која ќе биде достапна за денешниот ден. И уште едно отварање, уште едни картички, за да имаме повеќе информации од повеќе области. Ајде да видиме што ќе кажат картичките за нас денеска.
го молам универзумот и енергиите од картите да ни дадат точни и јасни одговори, точна и јасна порака која треба да се пренесе денеска. Сите вие кои ќе го погледнете ова видео или кој ќе ве привлече насловот на ова видео, најверојатно ќе има некоја порака за вас во ова видео. Да. Се надевам дека се гледаат сите картички. Епа, драги мои, денешното исчитување на картите е следно. Картите ви советуваат дека денеска ќе имаме сите конструктивно работа со персона која ствара илузии, која компрометира, компромис ствара и која буквално ризикува. Или пак ова се работи на професионален план, во кој, за да не бидете оштетени со срцето, да немате чувство на несигурност и недоволни емоции, значи не си ги давајте емоциите и не ги растурете како такви. Следува персона, најверојатно близнак во хороскоп, најверојатно, или има некоја структура во наталната карта на близнак. Значи, оваа персона е створено, има сама за себе илузија која ризикува за некоја работа, дали ќе биде од љубовен карактер или ќе биде од професионален карактер. Мене мислам дека ова е од професионален карактер. Значи, не дозволувајте вашата страст и вашите емоции кон некоја ситуација во професионален план да бидат створени и земени на ризик, за да најверојатно потпишете некој договор кој ќе биде во компромис, но дел од договорот ќе биде створен со илузија. Значи, не влегувајте во илузија на нештата. Оваа персона крие многу нешта околу вас и со вас, и најверојатно сака да се истакне повеќе од очекувано и да надвладее над вашите емоции, чувства, љубов, еманципираност, давање и возвраќање. Енергичниот чувар ве опоменува да ја зголемите вашата страст. Значи, да ја зголемите вашата страст према тоа што го работите во моментот. Значи, вашата страст да гори. Значи, треба да гори за да ја победите оваа персона која ствара илузии во вашиот редоследен систем. Значи, на некој ниво од професионален план, но има дел со вашите емоции. Ајде да видиме уште некоја карта. Да видиме што по-конкретно ќе даде информации. Или пак all tied up, да. Значи све е во
Уште едно. Значи, не бидете врзани. Како прво. Вие сте ставени на донесување одлука, имате да одберете два пата, од кое што едниот е илузионарен пат. Значи, не бидете ставени во таква форма. Доколку видите едно испод друго, значи отворете го срцето и добро размислете на кој пат ќе тргнете. Значи, не ризикувајте поради таа личност. Личноста сака да одземе дел, ова е најверојатно на професионален план, но се граничи со емоции и чувства. Не бидете врзани. Не бидете врзани во ситуација на ако би требало да ризикувате за нешто, значи не бидете врзани, само одврзете го чувството, одврзете ја страста на она што сакате да го постигнете на професионален план и не дозволувајте друга персона да се меша во вашата ситуација со стил да застанува како компромис. Значи, нема компромис кога се работи за вас и вашата буквална екзистенција. Овдека е на екзистенционално ниво и на емоционален раст и план се работи. Значи, обрнете внимание на вашата втора чакра, таа е репродуктивна чакра. Значи, таа чакра енергетскиот систем во вас репродуктира, значи дава напор и дава напор на репродукција, значи на стварање на нешто ново, нешто убаво, за да би се осеќале убаво. Ова може да важи и за идни мајки кои од типот на репродукција не можат да створат репродукција. Значи им се укажува не компромис, бидејќи ќе се створи илузија и тоа се што сакат да го опфатат околу репродуктивност, нема да се исполни. Значи, поработете на втората чакра, таа е репродуктивните органи. Може се работи за некоја болест од репродуктивност, кај некој од вас кој сакате да слушнете. Значи, не дозволувајте кај лекарите кога ќе седнете, значи ќе ви бидат две можности дадени. Не седнувајте на маса каде што ви се нудат две солуции со компромис. Не ризикувајте. Ќе бидете врзани, ќе ви се створи илузија и ќе направите грешка во буквален чекор. Доколку се работи за финансиски план, значи партнерски план, не компрометирајте. Нема компромис за овој план. Репродуктивноста ќе треба да биде само ваша и вие треба да задоволите можноста на вашето срце и страст. Она што сте го визуализирале, треба да го дадете треба да го дадете на универзумот за да ви се исполни она што го очекувате како такво. Ајде да видиме уште две картички да отвориме. Еме што понатаму? Attachment. Значи не ај уште едно. Не бидете огледала самите на себе. Еве, достигнувате успех. Сонце е успех
Bona, некои од вас ќе ме послушаат, ќе ги послушаат пораките на ова читување денеска и ќе достигнат цел на енергетско битие. Значи, оваа карта е една карта која го осликува енергија, пожртвуваност. Значи, се што треба да добиете како блесок, ќе добиете, значи универзумот ќе ви овозможи такво нешто, но не компрометирајте, не ризикувајте за никаква работа. Значи, дали била на здравствен план, дали била на професионален план, или е на љубовен план од ова исчитување, не дозволувајте илузиите на некоја персона која има близнак во Сонце, Месец, Венера или подзнак, не е битно, не дозволувајте да ве засенат. Значи, да ви го одземат и да ве фрлат во одлучување, да ве стават во врзано, да ве стават во момент на огледало, на нешто приврзано, на нешто врзано кое не можете да го одврзете како снопче. Ќе треба да се трудите многу повеќе, но во овој случај потрудите се репродуктивноста да ви биде во раст, затоа што втората чакра најверојатно ви е во застој, не е блокирана, но е во застој, и послушајте си ја внатрешноста. Значи, срцето вришти, втората чакра вришти. Значи, внатрешноста треба лечење. Значи, треба исцелување, секојдневно исчистување од информации, од енергии, од недобри делувања околу вас. Ајде да видиме сега што ќе ни каже понатаму и тарот картите. Овие се Ошо интуитивни картички. Имаат огромно значење за исчитување на енергии. Ајде да кларификуваме. Да. Значи, застанете. Slow down. Вика. Значи, подзабавете. Немојте да се опуштате во ризик. Нема потреба, затоа што сервирано ви од универзумот дека ќе достигнете блесок. Значи, сонцето ќе ви го осветли патот, ќе ве осветли вас сами, како такви, за од наведените причини. Да, не бидете во состојба на невиност. Значи, бидете во состојба на невиност сами во себе, но не бидете во состојба на невиност пред јавноста. Значи, пред ова лице. Ова лице е само сака да ви ги собере вашите чувства, емоции, да ве стави во илузија. Да. Participation. Значи, видите, тој делува и со други луѓе. Значи, тој игра. Значи, се става во ризик. Играч. Оваа персона е голем играч. Значи, вложува во друго нешто, вложува со повеќе луѓе. Нема да биде добро за ова. Да. Може би сте биле во борба, може ќе бидете во нареден период во борба. Ако сте биле во борба, оваа ситуација е више завршена, сега треба да исцелите втората репродуктивна чакра и да дојдете до момент на остварување на
некоја ваша визуализација. Денешните картички читаат константно иста енергија. Иста енергија имате. Борба. Значи, уморни сте од борба, буквално, затоа и сте ставени во илузија. Да, бидете креативни. Убаво ви вика, ова е на професионален план, значи бидете креативни. Не дозволувајте некој да ви ја земе вашата креација. Бидете креативни, дозволете сонцето да ви го фрли блесокот во вас и да ви ја осветли креативноста и визуализацијата. Но мора да исцелите втората чакра да би дошле до резултати. Втората чакра, Архангелот Ариел ви советува дека репродуктивноста ќе биде загарантирана и исцелена од кога ова илузија ќе се стивне. Доколку сте биле во оваа ситуација. Аз се надевам дека сте биле, затоа што више е случајна таа работа. Доколку во нареден период ви се случи вакво нешто, повторно прислушајте го ова видео. Ова видео ќе ви го отвори патот и ќе ви го осветли, ќе ви ја осветли суштината на целото случување. Доколку се работи за професионален план, ова е за професионален план. Ајде да видиме уште една картичка како за крај. Да, бе ставиле во шизофренија. Значи, во илузија и шизофренија, буквално. Не сте знаеле на која страна, затоа и два пата. Да, ова е више случајно за некој од вас допрва ќе дојде и послушајте го ова видео, да не се повторувам, за да ви донесе конечни резултати во она што сакате да го постигнете како порака на денот. А јас од се срце ви посакувам убав поминат ден. Ова лето нека ви ги отвори суштински сите врати од енергија, буквално рајските врати да дојдат во вас и вие да појдете до рајските врати со мислите, за да ви се осветли патот на иднината како таков од оваа порака на денешното исчитување на тарот картите. А јас ви посакувам секое добро и се слушаме и гледаме во некое наредно мое видео. Поздрав!